Ладни училници оваа сезона ќе нема, тврдат директорите на штипските основни училишта. Доволни количини на нафта и огревно дрво се складирани и се очекува 15 октомври официјалниот старт на грејната сезона за овие образовни институции. Основното училиште Гоце Делчев, заедно со своите подрачни училишта, е потполно подготвено и подготвено ќе ја пречека, бидејќи самите училишта се греат на течно гориво, обезбедено е течно гориво за подрачното училиште Три чешми, за централната зграда на Основното училиште Гоце Делчев и бидејќи пак подрачното училиште Шашафарлија се грее на тврдо гориво, се обезбедени дрва, така да оваа година некаде до декември ќе немаме проблем, но средствата си стојат, набавката ќе оди понатаму, така да се надевам дека во текот на целата година ќе немаме никаков проблем со загрејната сезона. Ние како училиште во следната училишна година се спремни ќе ја дочекаме грејната сезона. Во овој момент имаме околу 3,5 тони нафта. Тоа нормално ќе се дополни во текот на учебната година. Што се однесува до почетокот на грејната сезона, во Основното училиште Ванчо Прки капацитетот е на задоволително ниво. До крајот на оваа година ни недостасуваат околу 10 тона да биде покриена оваа 2018 година. Да, сите припреми се направени, подготвено е училиштето и стартуваме. Проблеми сега за сега не. Во изминатите неколку години, за разлика од останатите соседни општини, штипските основни училишта на време го апсолвираат проблемот со греењето. Како непишано правило, последната декада од декември е период кога се трошат последните количини од складирана нафта, но во меѓувреме течат и тендерите за дополнување на резервоарите. За сега се нема случено таканаречен празен од во дополнувањето на потребните количини на нафта за греење и огревни дрва во училиштата.